Почитувани представници на медиуми, почитувани граѓани. Ви благодарам што дојдовте на денешната пресконференција во моје лично име, во име на припадниците на Министерството за внатрешни работи. Тема на денешната пресконференција е вчерашната акција на Министерството за внатрешни работи и јавното обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција во заплена на наркотици. Имено, Оделот за сузбивање на организиран и сериозен организиран криминал, единицата за недозволена трговија со дрога во период од 17 до 19 февруари 2020 година, во координација со јавен обвинител од Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, а во рамки на меѓународна полициска соработка во која беа вклучени повеќе земји, реализираше акција за сузбивање на недозволена трговија со дрога, при што во скопското село Крушопек беа откриени и запленети само дел од целокупната, односно 1 килограм кокаин, кој што според првичните информации, како што кажав, е дел од поголема количина која требало да заврши во нашата држава, односно крајната дестинација била нашата држава. Имено, по претходно добиено известување, Министерството за внатрешни работи во соработка со Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, презаде широк спектар на оперативно-технички и полициски мерки и активности за пресекување на меѓународен канал за транспорт на кокаин во големи количини со потекло од Колумбија. Веднаш беа преземени соодветни оперативни подготовки и активности од страна на македонската полиција и во рамки на истрагата во координација со јавното обвинителство и со царинските и полициски служби, во Македонија беше утврдено како крајен примач на пратките со овошје, во конкретниот случај банани, е правното лице од Скопје Банекс Компани Доел. Како резултат на сето тоа, вчера, 19 февруари 2020 година, околу 9 часот, на граничниот премин помеѓу нашата држава и Албанија Чафасан Струга, на влез евидентирано е товарно моторно возило марка Ивеко, влекач и приколка, управувано од 31-годишниот ЈК, државјанин на Црна Гора, кој по завршување на царинските формалности со товарното возило се упатил кон скопското село Крушопек. По пристигнувањето на возилото во Крушопек од страна на полициските службеници, а по претходно обезбедена судска наредба, извршен е претрес во магазинскиот простор, при што затекнати биле лицата ЈЕ, 22 години, инаку син на собственикот на правното лице, кој е крајен примач на стоката, и РИ, 51 година од Скопје, вработено лице, кој вршел истовар на робата. При извршување на истоварот на лице место неповикан дошол и 47 годишниот СЕ од Скопје, наедно собственик на правното лице. При извршениот детален претрес на магазинот и камионот од кој се превезувале бананите, во еден од пакетите било пронајдено едно првоаголно пакување со непозната бела прашкаста материја, кокаин, кое било облепено со зелена трака. Истото е одземено и предадено на понатамошно вештачење. Исто така при претресите биле пронајдени и одземени мобилни телефони, парични средства во износ од околу 3000 евра, 700 долари и 188.000 денари, како и товарно моторно возило Ивеко, заедно со 1098 пакети банани и целокупната останата документација и технички уреди. По завршување на претресот од слобода се лишени ЈК, возач на камион, СЕ, собственик на правното лице и крајен примач на стоката, ЈЕ и РИ, кои биле затекнати во магазинот додека се вршел истовар на стоката. Горе наведените лица се лишени од слобода, задржани се во полициската станица и истите во текот на денот ќе бидат предадени за понатамошна постапка кај надлежен јавен обвинител. Првичните проверки укажуваат дека правното лице кој е увозник, Бантекс, претходно во 120 наврати извршил увоз на овошје во најголем дел од Колумбија, а во помал дел од Еквадор. На крајот ќе споменам дека станува збор за меѓународна операција против криминалните структури вклучени во трговија со дрога,
И во оваа прилика сакам да изразам благодарност до колегите во Министерството за внатрешни работи, Основното јавно обвинителство и Царинската управа, како и партнерските институции од земјите кои се вклучени во оваа акција за високото ниво на соработка и конспиративност во реализација на оваа полициска акција. Во текот на денешниот ден и деновите кои следуваат од страна на Министерството за внатрешни работи ќе бидат преземени опсежни мерки за известување на земјите низ кои поминал транспортот, се со цел добивање на дополнителни информации и евентуално утврдување на други криминални групации вклучени во оваа транснационална нелегална активност, а покрај овие меѓународни активности, Министерството за внатрешни работи ќе преземе активности за утврдување на останати правни лица и физички лица кои се во корелација со конкретното правно лице, а би можеле да бидат вклучени во оваа нелегална активност. Дополнително, уште во текот на денешниот ден ќе биде започната и финансиска истрага кон конкретниот правен субјект и вклучените физички лица. Со оглед на тоа дека се работи за голема количина, која според информациите била со крајна дестинација во нашата држава, уште една се потенцира релевантноста на македонските криминални групи на мапата на меѓународниот кокаински пазар. А од друга страна, инфериорност и отсутството на волја од преходните политички чинители во државата за преземање на одлучни и конкретни чекори во справување со ова зло на нашето општество. Дополнителен проблем представува и перењето пари од оваа илегална активност, односно неказнивоста на чинителите, кои што илегално стекнатите финансиски средства од илегалната трговија со наркотици ги внесуваат во легалните активности, односно во легалните бизнеси на државата. Ви благодарам.